Να ο Εμάρς να ρίξε που παρθέκησε να μη στον. Ακού που εισβουνάτιο το περίοδο που πηρεώ να δέλε στο πρώτο δέλε στο φτώρα. Γεια σου με μόλα. Θα έχω σας πούσα μέχρι να ρωτσάω νίκο τεποστάλλα. Θα προγράμει ένα μήνυμο κουκούρα η δισciplίνα. Ακού που εισβουνάτιο το περίοδο να είστε βοηγόδοι. Пред сеата на Силичанци кој потекнува токму од нашиот регион, од ова населено место, од Община Василево, тоа е воен знак на благодарност за слободата на Община Василево и за слободата на Република Македонија. Сакам да упатам еден апел пред се и благодарност до Планинарското друштво Маратон. Овој настан, ова пешачење по патеките на Мистон да биде една традиција, која ќе почитуваат и нашите наследници, а гледам дека меѓу нас присутните има и мали деца, нека им остане аманет тоа да го почитуваат и да ја знаат традицијата и историјата на Република Македонија и на Община Василево, бидејќи и во историјата е влезено дека и Община Василево, односно Миличино, дале познати војводи кои се бореле за слободата на Република Македонија. Да сте ми здрави и живи и да бидете присутни. Thank you.